Регионот отвара 400 нови места во градинките. За толку дечиња треба да се обезбеди непречено згрижување со реконструкција, адаптација или изградба на нови детски градинки. Најголема инвестиција од 36 милиони денари е изградбата на новата детска градинка во Штип, за која веќе е распишан тендер за избор на најповолен изведувач. Градинката треба да биде со капацитет од околу 200 дечиња. И да започне во август, во септември, верувам дека со една побрза динамика ќе стигнеме, ќе дојдеме до брза реализација. Во меѓувреме, Делчево изготвува подпроект за доградба на градинката Весели цветови. Истата предвидува изградба на нови четири училници со тоалети, изградба на ходници помеѓу игралните за комуникација помеѓу училниците и игралните, како и изградба на помошни простории за сервисни услуги од типот на перална и сушална. Доградбата ќе вклучува и нова фасада со термоизолациски карактеристики, како и инсталација на подно греење во новите училници и инсталација на систем за соларно греење. Со доградба ќе се обезбедат дополнителни 40 места за сместување на дечињата од населбата Камењар и во Пробиштип. До 1 септември Пробиштип ќе добие новата детска градинка, односно преадаптацијата на просторот во основното училиште Никола Карев ќе биде целосно завршена. Така да, веќе првата недела се очекува да почнат градежните активности во основното училиште Никола Карев во простор каде што ќе биде преадаптиран за нова детска градинка. Од неодамна пуштена е во употреба и новата градинка во Зрновци, која згрижува педесетина дечиња. Со ова би требало да се намалат долгите листи на чекање кои ги има во сите општини, а чиј број на ниво на регион се движи околу 600.